Ужас! Еве го македонскиот клинац. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добре дојдовте во ново видео. Прво поздрав до овој човек, ако сакаш и ти да си поздравен, само да го коментираш со хештег Никикс, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Пред се, да не дробам многу едно друго, само да ви кажам дека за 16 дена ни е трета година на овој канал, а сакам да ми ја остварите желбата за тие 16 дена да стигнеме уште отприлика 300 субој, ни фале 300 субој. Значи, 300 субој се ништо. Така да, сите лупнете сабскрајб, шернете го каналов на сите ваши другари, сите што не знаат за нас, не само за мене, туку и за нас. Хештег НикXM, најака фамилија во Охрид и пошироко. Денеска што правиме? Денеска правиме две реакции. Првата реакција е Томи Икс Луми после се и втората реакција е Жика ЗШ, ЗС, добро, ЗС, Флекс. Жика имат 500 лајкови веќе со 200 дислајкови, а овие уште не се баш пробиени за да имат буквално доста добра поддршка, така да на Томи Икс Луми, ојте коментирајте хештег NikXFam, сите коментирајте хештег NikXFam и сите ќе сте поздравени во наредно видео. Може да започнеме со првата реакција на оваа песна. Буквално, овие знам дека имат потенцијал, баш доста. Класика, интро, Urban Records. Ама нема везе, тука не е онако. What the fuck? Океј. За сега, ефекти и кадри, искрено да не се лажиме, добри се. Значи, ружа, ова што е назад кармин. Значи, искрено за сега, кадриве се бомба. Кадриве се бомба, еве го македонскиот клинац. Еве го исто. Океј. Едно што не поддржувам во моментално видео е, сега ќе видите што не поддржувам. Бам! Цигаре лево! Кај најдовте цигаре лево, само не знам. Не, спотов за сега, искрено не видов многу кадри, ама тоа овие сите кадри се рокање, искрено, рокање се, она бомба се. Океј. После ноќ барам повеќе, после се сум ти потребен. Ноќва лом. Ме завози одма. Иначе, ова не е моја единствена песна на Луми, искрено ќе кажам, оваа песна моментално што ќе уклучам, многу повеќе ми се свиѓат. Тие очи гледам сјај, тие очи гледам никад крај. Значи, оваа песна, каде е подобра, мада сега добро, спотов таму е нула, овде е спотот десетка, имат и добра звучност. Не ме барај више, не, не сум ја посебен. Мада и ова не е толку лошо, не, добро звучи, искрено, ќе видиш. После ноќ барам повеќе, после се сум ти потребен. Ноќва лом, градов отровен, не ме барај више, не, не сум ја. Рефрениве му се, секој рефрен му е баш, баш искрено добар. Значи, секој рефрен си е она, да речам, осмица од десетка. И тоа ми се свиѓа, стварно на добри рефренчина, добри песничина. Ако песната има добар рефрен, има све, така да. Ајде да видиме. Никад не спијам, ја барам повеќе. Прости ако грешам. А има добар микс и мастер, што ми се микс и мастеров е 10 од 10. Добро, сега немој никој пат да е 10 од 10, секој пат може нешто плус да се додаде и да звучи доста подобро. Така да 9 од 10 нека биде. Звучноста буквално е скроз добра. Сум отровен, не сум фер и она знае се. Играва е курва, еј, но ја пробивме. Зошо пцуење? Добро, ние ќе ги зборам family friendly сите. Душа ми гори, ја ладна ко лед, кај да одам со мене. Спотов 10 од 10, жи ми се. Си, еј, вечно ко белег на мене ми стоиш ти и не е вред. Имам време, но не барај ме. Не ме боли, сипај сол на раните. После ноќ барам повеќе, после се сум ти потребен. Ноќва лом, градов отровен, не ме барај више, не, не сум ја посебен. После ноќ барам повеќе, после се. Ама не знам песната, така да, не, искрено добра е она, пукат песна, пукат. Сум ти потребен. Ноќва лом, градов отровен, не ме барај више, не, не сум ја посебен. Овде уште еден рефрен треба да опне. Уште еден рефрен, како што завозви, на пример. Како што завозви, ти само да лупат, сеќате. Браво, момци! Браво, момци, искрено, добро е, добро е, ова немој човек да се пожали на ова. Мада вие лупнете лајк, коментирајте и сите ќе сте поздравени, така да. Следна песна, песна. Песна следна ни е Жика ЗС. Гледаме Rolex, гледаме iPhone и гледаме маска. Ова не е друго во телефон, туку е маска, да не се збуните. И гледаме флекс. И гледаме пари. Јас, брат, сега моментално немам толку пари. Јас моментално имам едно пеевче. Тоа ми е на маса овде оставено. Океј. Значи, искрено, претходната песна кажав искрено шо мислам и како мислам. За Жика истото ќе прокоментирам. Ова ми се свиѓа, тоа не ми се свиѓа, тоа вака, ова така, ова требало тоа да го поправите, едно друго. Еј, еј. Јас сум Жика, брат, еј, Томос возам луд, еј, кажи кој е. Чекај, дали има негде текст? Јас сум Томос возам, а, луд, мене гурут ми. Браво, Никикс, бате, ша слушаш ти. За Жика мора да попуштам малце, заради тоа шо стварно е лошо направено. Значи, не замервај ме, прва песна е. Ајак бе, јас сум тука чал, бе, се случуваат јаки ствари, ама фрлам пари. Ја, најутро Види го Жика што се бахати. Па, брат, немаме сите толку да фрламе, сфаќаш? Се, вака се заради, еј. Жика, брат, еј. Искрено, вака сам. Јас го поштовам Зверов и свето, ојте да му ја лајкнете песнава, да не испаднам хејтер овака така. Значи, јас се што се прави, све го поддржувам и све топ. Значи, Спотов е буквално од 0 до 10, заради поштовање и свето ќе даме на 5. Буквално песнава си е, како да речам, прво не се слуша, еве, буквално. Песна возите, еј. Буквално што се вика тоа, звучници ми се на повеќе од пола пуштени и тогаш буквално се слушат и свето. Текст, текстов све е зезање, то се гледа нормално, јас сум Жика, брате, еј, возам Томос луд, еј, кажи кој е најак, бре, тоа е, значи, све зезање као Томос, флексање, едно друго, значи, све зезање и топ е зезањето, буквално на секој треба да сфати тоа како што тој се зеза нормално. Микс и мастер, микс и мастерот е лош, слабо се слуша, барат повеќе да се слушаше ако ништо друго. Барат повеќе да се слушат, него да се слушат многу помалце, ако гледаме така. Ама, добро, не замервам пак многу работи, заради тоа што после Никикс хејтер си, ова она си, не киш да поддржиш на Како кока е, како кока е, еј, ја, еј. Фашам Rolex, јас, еј, за пари не прашам, еј, имам Жика арми, еј. Ја, ја, јак бас мават, јак бас мават, бум. Многу е јака, еј, многу ве шакам јас, за хејтер немаш пас, најдам многу хајп сум и не знам кај сум. Не можам, не можам јас овде да прокоментирам нешто. Знаеш, Жика ми е толку драг јутубер, значи, тоа на сите ги поштовам и свето, ама Жика баш посебно ми е драг јутубер и не можам сега да речам ова е лошо, заради тоа што стварно на ќе испаднам нефер. Искрено само ќе речам ок. Само толку. Како трет песна 2 минути ко едно исто лопе, по мене. Е, да, после ќе видиме коментари што му имат пишано, заради тоа што разбирам дека ќе има некои коментари во кои што ќе се согласам јас. Ова јаки ствари, ама фрлам пари. Ја на YouTube се, лако се заради. Воу! Жика, брат, еј, песна вози. Јас мислам дека песната требаше да се викат Еј, а не Флекс. Еј, требаше да се викат песната. Еј, како кока, еј. Како кока, еј. Ја, еј. Носам Rolex, јас, еј, за пари ми прашам, еј. Искрено, многу очекував подобро. Искрено, да не се лажиме, сите очекувавме, како што тој најавуваше, сите очекувавме многу поубаво. Имам Жика арми, еј, многу е јака, еј, многу ве сакам јас, за хејтер. Ова е ужас. Ужас. Се смеам, ова колку за кликбейт има буквално. Не, сега добро, колку и да е лошо, стварно не можам да речам дека е ова ужас, заради тоа што имат уште полошо од ова, кога ќе видиш. Не знам кај сум. Битно, Rolex чука е тука, да видиме в коментари шо пишат луѓево. Вака. Сеилјак еден земал, купил фејк Rolex од 300, снима за телефон, спото има Opel Astra, ти, сине, не пееш, туку праш си муабет у песната. Парно, откажи се од оваа работа и оти гледате ли на декоде Македонија. Вака, значи, не е битно ти флексаш и све то, туку битно е со шо флексаш, така. Јас можам да флексам само со бројкиве шо ги имам, заради тоа што нормално секој немој да ги има, така. Финтава е шо сите флексаме, а рече, не сите, са дел од нас, на пример, и јас ќе ставам тука, флексам со нешто што не е оригинал, така. Со нешто што не е оригинал, јас буквално ќе флексам као, еј, немој секој ова да го има, а уствари секој мој. И во тоа е проблемов, и затоа луѓето толку се бунат. И затоа, јас буквално имав во план да купам Rolex, ама знаев дека во некој видео ќе речам као типот на, у, видите Rolex, и буквално автоматски тука правам грешка дека тоа не е оригинален Rolex и сите почваат да те хейтат едно друго. Све копија од песна до песна. Се флекс нешто сите. Објаснува е. Објаснува, уште не почна коментарот. Текстот нема врска, али окей, ајде. Ама шо е финтата секој јутубер песна да вади? Ај, кажете ми. Ако беше така лесно, сите ќе вадевме, па моментално кога ќе видиш талентирани, неталентирани, шо други, буквално сите моментално се пеачи, така да не можеш ти да речеш као сите јутубери песни ваѓале, ова, она. Моментално е мода тоа да станеш популарен, гледат луѓево на кој начин се, ако станеш популарен, ќе стаиш една песна и популарен си. И шо курац сега, као демек видиме кој сум е ова. Нема ни Л од логика. Не хейтам, али потрудете се барем да личи за тоа шо е. Не ни е песна ова, само шо зборуваш, ти ма сам, али WTF, окей. Небитно. Тоа е тоа за ово видео. Лајкнете вие, сабскрајбете се, станете Никса. Најака фамилија во Охрид, ај пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Рапапа, па и ра.